Само двајца од 157 патници во авионот кој слетал во Финска и во кој се откриени дури 24 позитивни на коронавирусот патувале со македонски пасош. Најголемиот дел од патниците, дури 95, се косовски државјани. Здравствените власти во Македонија велат дека ниту еден од патниците од летот Скопје Турку не е во базите на позитивни случаи. Министерството за здравство вели дека станува збор за лица кои се селени со двојни државјанства или дозволи за работа во странство, кои доаѓаат во Македонија или транзитираат низ државава. За нив велат од здравство не важат забраните за патување во земјите од Европската унија. Канал 5 се обиде да стапи во контакт со финските власти од кои побара да ја добие листата на патници и колку од нив се со двојно државјанство. Сепак, одговор од емитување на прилогот не добивме. Тамошните власти вчера одржаа пресконференција на која посветија цел час за да информираат за летот кој ги донел заболените од Скопје. Доброволното тестирање беше организирано на аеродромот во Турку за сите патници кои пристигнаа од Скопје, откако ги следевме летовите од Македонија и Романија како главни центри на новозаболени од коронавирусот. По случајот со заболените патници од Скопје кои слетаа на аеродромот во Турку, финските власти најавија и нови правила кои планираат да ги воведат за сите идни патници. Задолжителен двонеделен карантин со случајно тестирање за присуство на коронавирусот по пристигнувањето во Финска ќе биде применето за сите оние кои ќе пристигнат од земја со повеќе од 8 до 10 нови COVID-19 случаи на 100.000 жители во изминатите 14 дена. Одбивањето да се почитува карантинот ќе биде санкционирано со 3 месеци затвор и висока парична казна. Од Скопскиот аеродром пак за Канал 5 велат дека мерките целосно се спроведуваат, а од отворањето на аеродромот до сега само едно лице било забележано со повисока телесна температура, иако истото прикажало и валиден негативен PCR тест. Откако ќе се скенираат на термалната камера, доколку немаат зголемена телесна температура, патниците можат да се пријават на шалтерите за регистрација или саморегистрација. Само тие што патуваат, имаат билети за лет, можат да влезат во зградата на аеродромот, но не и нивните семејства и пријатели кои чекаат да пристигнат или ги испраќаат, велат од ТАФ. Случајот со заболените патници кои слетаа во Финска сепак не е единствен. 4 члена семејство, односно мајка и 3 деца позитивни на коронавирусот и со решение за самоизолација, во неделата биле спречени да се качат на лет за Норвешка. Случајот со летот за Финска отвори дилеми колку протоколите кои што се на сила за влез и излез од државата спречуваат да влегуваат заболени во земјава, но и патници од тука да го шират вирусот во други земји.